Денот на рударите беше одбележан во Рек Битола, на свеченост на која присуствуваа министерот за информатичко општество и јавна администрација Дамјан Манџевски и поглаварот на Македонската православна црква господин Стефан, кој одржаа поздравни говори. Сите вработени и во рударско-енергетскиот комбинат и сите наши рудари имаат причина и на вчерашниот ден, на денот на рударите, и секогаш да се радуваат и да благодарат, зашто Господ Создателот на се, покри другите дарения што не ги дал како на земја и на народ, не дарували со изобилно богатство, од кое можеме да стопанисуваме, да работиме, да произведуваме и да живееме. Новој ден би сакал пред се да ве повикам да се радуваме и да му благодариме на Господа што го имаме и рек и што ги имаме сите наши рудни богатства и да продолжиме истите да ги користиме за она и за што се тие наменети. Новите технологии треба масовно да се воведуваат и во рударството, а ЕСМ и Рек Битола како државни компании имаат можност, но и должност да бидат лидери во воведувањето нови технологии, истакна министерот за информатичко општество Манџевски на денешната прослава на денот на рударите во Рек Битола. Манџевски потсети дека владината поддршка на рударите и рударството е голема и видлива и дека така ќе биде и во иднина. Во земјава има околу 100 активни рудници, што ја прави оваа гранка да биде на основните столбови на нашата економија. Со цел за поддршка за рударството, владата во изминатиот период превзете значајни чекори за да ги подобриме пред се условите за работа. Со измените на Законот за пензијско и инвалидско осигурување се намалува старосната граница за пензионирањето на рударите. Од освојувањето на овој закон оваа година до сега веќе 51 рудар согласно новите правила заминаа во пензија. Исто така, изготвивме и законско решение со кое рударите ќе можат да заминат во старосна пензија со навршување на 40 години стаж за мажи, односно 35 години стаж на жени. Тоа значи, ако до сега рудар се пензионира со навршени 58 години, согласно новите правила треба да се очекува во пензија се заминува околу 50 или малку над 50 години. Според Васко Ковачевски, генералниот директор на ЕСМ, вложувањата во комбинатите овозможуваат поефикасно производство на електрична енергија. Сите знаеме како е да се биде во рудникот. Јас во изминатата година и половина како директор во Рек Битола, речиси секојдневно бев со вас рударите. И лично знам како е да се биде таму, и во лето, и во зима. Колку е мачна работата. Затоа раководството на компанијата и комбинатот вложуваат напори да обезведиме се подобри и подобри услови за работа. Можностите за побрзо, поефикасно и повремено, посовремено ископување на јаглен. Во Рек Битола, но исто така и кај нашите колеги во Рек Осломи. Рек Битола, овде каде што денес се наоѓаме, останува основата на електроенергетскиот систем на нашата држава. Посветени сме на неговото одржување и унапредување со цел да одговориме на потребите на електричната енергија на граѓаните, но и на целата држава. Нашиот план е ремонтите кои што ги изведуваме континуирано веќе неколку месеци да завршат на време и во грејната сезона, кога е побарувачката поголема, да влеземе подготвени и со зголемен капацитет на производство на електрична енергија. Во првите 8 месеци во Рек Битола, Блок 1 испорачал 699.026 мегават часови или 110% од планираното. Блок 2 испорачал 858.743 мегават часа или 122% од планираното. И Блок 3 испорачал 672.355 мегават часа или 116% од планираното, информира директорот на комбинатот Златко Ѓурчиевски. Вкупното производство на испорачена електрична енергија е 2.230.124 мегават часа и е 16% над планираното. Ако нова се додадат и заштедите во потрошувачката на мазут, кој изнесува 40%, сликата е целосна. Рек Битола има уште една успешна производна година, која е инвестициско еколошки оплеменета.
имајќи во предвид дека за неколку дена ќе започне реконструкцијата на разладната кула на блок 2, а воедно наскоро ќе го добиеме изведувачот на реконструкцијата на електростатските филтри. За овие одлични резултати заслужни се сите вработени во РЕК Битола, на кои од срце им благодарам за вложениот ангажман. Директорот на подрачната единица Рудници при РЕК Битола Драган Видановски зборуваше за предизвиците со кои се соочуваат рударите во извршувањето на нивните работни задачи. Да се работи во рудник не е лесна задача. Прво и основно, секој рудар мора да биде физички и интелектуално подготвен да се совладаат сите работни, технолошки и метеоролошки предизвици. Благодарение на нашите рудари, успеахме да бидеме главните носители на производството на електрична енергија во нашата земја. Имено, за да се произведе потребното производство на електрична енергија од РЕК Битола, кој изнесува околу 70 до 75% од потрошувачката во Република Северна Македонија, ние рударите треба да ископаме некаде околу 5,5 милиона тона јаглен. На централната прослава за денот на рударите 29 август беа доделени признанија и награди на истакнати работници, како и пригодни подароци за пензионери на РЕК Битола со 40 и повеќе години стаж во работата.